на лажговците и на оние кои ги подриваат институциите и ја подценуваат интелигенцијата на народот, не им е местото ниту во собранието, ниту во политиката. Народ, народот рекол, кој лаже, тој краде. Зоран Заев беше фатен и пријавен за обид да изнуди и украде пари од струмички бизнесмен. Сега аболицираниот криминалец, по кој знае кој пат, е повторно фатен во лага лага со која сака да избега од кривичната одговорност за криминалот што го вршал. Аболицираниот криминалет Зоран Заев бесрамно го лажеше судот, ги лажеше медиумите, ја лажеше јавноста. Тој за да го избегне судскиот процес во случајот подкуп, најпрвен лажеше под полна материална и морална одговорност дека имал средба со италијанскиот амбасадор Карло Ромеро и за тоа не можел да дојде на рочиштото. За ова дојде демант директно од име на италијанскиот амбасадор. Кога оваа негова лага беше разоткриена, тој без око да му трепне, кажа нова невистина. Овој пат дека се сретнал со конзулот на амбасадата. Во овој случај, самата амбасада го демантираше тоа. Вистината на крајот покажа дека Зоран Заев Неоправдано го одложува своето појавување во судот затоа што наводно имал некаква средба со извесен Стојан Витанов, лице што не е вработено во италијанската амбасада, амбасадата информираше дека ова лице е само ангажирано без финансиски надоместок во амбасадата како кореспондент. Тој не е вработен, ниту е репрезент на амбасадата. Нема никаква мок. Дури и оние ограничените што ги припишуваат на конзулите или на заменик по честните конзули. Аболицираниот криминалец влегува во серија лаги и тоа не ни изненадува, бидејќи кој краде, тој лаже. Тој покаже дека после случајот глобал, тежок 8 милиони евра, аболицијата од Срвенковски за него е само потик да продолжи со криминал бидејќи смета дека не одговара како и останатите граѓани пред законите на оваа земја. Аболицијата за случајот глобал за Зоран Заев е сигнал дека тој е неказнив пред македонските судови. Аболицираниот криминалец Заев може да бега, ама не може да побегне на правдата тој ќе одговара пред судот за изнудата од типот едно евро за црквата, едно евро за вицато. И за тоа нема да му помогнат ниту никакви средби со кафе, кувари, портири и шофери. Криминалци како Зоран Заев ќе се соочат со правдата порано или подоцна. Ако успеа да се спаси со обилиција за криминалот тежок 8 милиона евра, Овој пат ке одговара за рекетот кој го правил од позиција на градоначалник со кој сакал да се сбогати за дополнителни речи си 200.000 евра. Институциите на правдата мора да се одважат и да покажат дека нема да толерираат сериски лажговци и криминалци како Заев да се кријат зад превезот на политичари. Судовите не смеат да подлегнат под притисоците за реизбор на суди и треба да ги санкционираат сите лаги. Недозволливо е следното рочиште, аболицираниот заев, да бара да го одложи заради наводна средба со помошникот на водоинсталаторот во некој од амбасадите.